45 минути предвидена содржина. Малку наставник, малку ученик и како по книга завршен училишен ден. Може ли училиштето да биде место каде ќе се направат општествени промени надвор од пропишаната рамка? За мене образованието, еве, некои си 13, 14 години во просвета, не значи само едуцирање на децата во тие 40 минути. Сакам да ги научам како да бидат луѓе од оние вештини кои што јас ги имам на некој начин. Случајно започнавме во мал број, кој што за многу брзо време почна да се зголемува се повеќе и повеќе. И зошто да не можеме да го менуваме општеството со нашите примери?